Почитуван Велковски, да не го читам целиот член. Тука не се однесува на тоа досега што е. Ова дава општа можност и на тоа што ќе биде во иднина. И сега, владата ќе објави јавен повик за приватно партнерство за клинички центар и владата после ќе даде согласност за анекс на договорот. Па тоа е проблемот. Тоа е непостоење на систем. Во тоа е проблемот, господине Велковски. Владата ќе објави јавен повик за јавно-приватно партнерство по повисоки услови, ќе ѝ шепне на една фирма да понуди пониска цена и потоа во анекс договор истата институција со истите луѓе ќе даде согласност за измена. Дајте ве молам, ако ви е за таф, ако ви е за дрисла, повлечете го овој закон, дајте за понеделник на седница по скратена постапка лекс специјалис, ќе ви ги гласаме, господине Велковски. Не е проблем. Ама со тоа што не повлекувате, покажувате дека се крие зад ова во најмала рака клинички центар, ако не и некои други ваши планови.